Специалитети. За женскиот актив при Македонското друштво Гоце Делчев не постои замор или неспроведена идеја кога се работи на македонското културно традиционално поле. Жените, одејќи по животниот пат, не забораваат напоредно да го следат обштествениот развиток во земјата на живењето, за да ја подобрат и зголемат можноста за обстанок во секојдневниот живот и да се обидат со интегрирање во животната средина, а притоа
водејќи сметка да не се заборави или изгуби идентитетот, одлучија во ноември 2001 година еден вид на фест, нарекувајќи го средба на жената. Целта на една ваква манифестација беше да се зголеми интеграцијата меѓу бројните националности кои живеат тука, а истовремено да се допринесе за градење на пријателски мостови меѓу народите. Незаборавната прва средба на жените во далечната 2001 година закова златно плато на кое заиграа рака за рака, чекор по чекор сите човечки раси и го гравираа зборот интеграција. Таа вечер немаше крај на заедничкото другарување и затоа си ветивме да ова средба на жените постане традиционална за сите жени и активи на друштвата. Се надевам дека нашите идни генерации ќе ја продолжат оваа традиција во доизградување на мостовите на мирот и интеграцијата. Користам прилика од моје име и името на женскиот актив да ви посакам пријатна вечер, добро расположение, убава македонска музика со оркестарот Гром. Се надевам дека ќе ви се допадне убавата и вкусни, убавите и вкусни македонски специјалитети што ги припремија нашите вредни жени. На крајот сакам да им се заблагодарам на сите мои колешки за нивниот труд околу припремањето на оваа свечена вечер. Исто така, сакам да им се заблагодарам на гостите кои со своето присуство ни ја збогатија оваа вечер. Hej och hjärtligt välkomna till våran fest. För er till samman gostite da se predstavit. Blagodaram od moje ime. Тишина. После, Варда, седите доле. Свето, после се поздравляем, али седи доле, ајде. Ако важи за си, важи за тебе. Ево, ако, хвала прво на позиву кој смо добили. Тоест, добили смо га добро. Мора мало да се нашалимо и да смеемо, пошто био несправазен неки. Али у свакој случај исправило се. Српско пензионерско друштво овде меѓу вама и надам се да ќе оваа традицију да наставимо и да се дружимо и далје. Ја вас поздравувам све вечерас, надам се да се супер спроведете. Ја вас оставлям и одам за Србију за 2 сата. Така да све најбоље, проведете се фино, ја мојам виде. Пријатно. Добро вечер на сите. Не се представуваме многу, секоја година сме се истите, малце постари, постари, ама тие сме, першуникот е тој. Благодариме, ние сме од Вардар, благодариме многу на Гоце Делчев на поканата, ете, голема желба да бидеме присутни на оваа вечер што ја чекаме цела година. Се надевам дека ќе се забавуваме убаво, ако не повеќе до 5 саат од Масабајде. А за јадењето веќе да не зборуваме, мирисот тука некој и ме убива тој мирис. Благодарам, пријатно. Добро вечер на сите. Узајте ново. Колешката Мија е представник од Македонската црква овде во Гетеборг. Многу ви благодариме што дојдовте. Се надевам дека ќе ви биде пријатно ова вечер. Арбетсфрмедлинген. Овде ни е на гости Дафне Сандер, да ми се представи.
meningen, inte jag hade som meningen, men jag är här i alla fall. Jag har varit ordförande i Internationella kvinnoförbundet över hela Sverige, och det var först, och det var då jag kom med i ert underbara makedonska kvinnoföreningen Duce. Jag är alltid lika fascinerad när jag blir bjuden hit, och jag kostar vad det kostar vill, så vill jag vara med. Jag tackar så mycket att ni vill fortfarande ha mig här. Tack så mycket. Vi har gäster ifrån Balkan folkgruppen. Är det någon som vill presentera sig? En ung flicka som dansar, två unga flickor som dansar i Balkan. Ja, hej. Jag heter Sofia och jag och min väninna Alexandra har precis gått med i... Vi har precis gått med i Balkandansarna. Det är en förening i Göteborg där man kan dansa Balkandans från olika länder. Inte bara Serbien och Makedonien, men även Grekland, Bulgarien. Och vi är inga experter, men vi är väldigt glada att få vara här ikväll. Det ska bli väldigt trevligt. Tack så mycket. Sen är det en förening som är kvar, tror jag, Kozara, om någon vill presentera sig. Veliki pozdrav za sve vas od sportskog kulturno-umjetničkog društva Kozara TV Žena i vidimo se na proleće kod nas. Da ste dragi živi, hoći ćemo. Ja sam htjela da pitam, da li ima neko od Sinđević? Ovo, kje započnime naša ta zabava, so orkestar od Groma. Oni borjali me festem. Oh,
smo personal malo da se svetlo ugasi, da ne bude da smo kod na sajmove. Malo personal, gasi svetlo! Yeah.
Thank you.
Dame ti ciò, e da te a poi ma ti ciò, dame ti ciò.
se prase, da ljubare naviću se jase. I žuvaju, sviraju se krase, da ljubare naviću se jase. Enka da la la, enka me da la la, Antoniši kamer la la. Enka da la la, enka me da la la, Antoniši kamer la la. Thank you.
Катерина. Кьота, номеро Кьота, серија F. Гран Фери, серија G. Номер Шутију, зелена боја, број 70. Ah, è la mia.
Se eu te pego, delícia, delícia, assim